Благојче Стојановски Туше последниве неколку години за дочек на Нова година е во Австралија. Тој вели дека во нашата земја е повесело, но за музичарите поисплатливо е надвор од Македонија. Немој да ме прашуваш каде ми се парите, ако и ти не знаеш, прашај ги свирачите. Немој да ме прашуваш каде ми се парите, ако и ти не знаеш, прашај ги свирачите. Во Македонија Новата година се прославува три вечери, но за разлика од кај нас, во Австралија се слави само една вечер. Ова го истакна Благојче Стојановски Туше, кој е чест гостин пред нашинците во диаспората. Тоа е на 31-ви. Во Австралија се прави само дочек на Нова година. Значи нема прва, втора реприза, значи за дочекот на Новата година ќе бидам во Рокдал и Линден во Сиднеј. Да, ние значи маратонски тераме, прва, втора, трета вечер. Да, да. Само како што гледам ситуацијата не оди повеќе така и тука ќе биде. Така. Како што слушам, само една вечер. Така да се надевам одиме на не на европски, туку на светско ниво. Да. Тој вели дека во Австралија точно се знае од колку до колку часот е дочекот на Нова година. За разлика од кај нас, кога музичарите мора да останат до раните утрински часови. Според него, во Македонија е повесело, но поисплатливо е надвор од земјата. Можеби тука е, се за разлика од, ќе кажам, од таму, последниве 4-5 години сум настапував таму. Почнуваме, да речеме, од 8 сатот, завршуваме во 2, се знае. Во 2 нема повеќе музика, крај. А тука почнуваш во 7, 8, завршуваш, не знаеш кога завршуваш. Можеби ќе не раздени. Да. Можеби повесело е сите работи, но за нас музичарите сигурно е поисплатливо надвор отколку тука. За новата 2018 година Туше посакува пред се здравје, љубов и среќа, а најавува неколку нови песни како и спотови за истите. Да си најде нешто пара.